Dobro utro na site. Каде и да сте. Притисокот покажува се. Еден професор во тек на предавањето зел еден портокал во раката и ги прашал студентите. Ако го стиснам овој портокал со сета сила, што ќе излезе од него? Една студентка на тоа подсмешливо рекла. Какво е ова прашање? Ако го стиснете портокалот, од него ќе излезе сок од портокал. Тоа е она што е во него. Невозможно е да излезе што и да е друго. Професорот се свртел кон неа и рекол. Точно. Тоа е одговорот на ова прашање. Од портокалот ќе излезе сок од портокал, бидејќи баш тоа е внатрен. Ајде да замислиме сега вас некој да ве стисне. Да ве стиснат грижи, проблеми, стравови, да ве оговараат, да ве навредуваат, да ве повредуваат или нешто слично. И од вас излезат бес, омраза, презир, страв, лутина, злоба. Вие може би ке речете дека тоа излегло од вас бидејќи некој ви го направил ова или она, но истината е дека од вас излегува она што го носите во себе. Во многу случаи не станува збор за тоа што се случува околу нас, туку како ние реагираме на тоа, односно на што сме му дозволиле да излезе од нас. Потрудете се во тек на животот да ја полните вашата душа со љубов, разбирање, толеранција, добрина. Па тоа ќе биде нештото што ќе излезе од вас кога ќе бидете притиснати. Доколку веќе не сте, заследете го овој YouTube канал со притискање на копчето subscribe. Тоа ќе ви одземе неколку секунди, а за нас ќе значи многу со знамието дека утринските приказни ви се допаѓаат. Ви посакувам прекрасен ден!